Минатата година започнаа срамежливо, а оваа продолжија традиционално и со полна пареа. Вчера цела Струмица излезе на улица да ја проследи втората по ред трка на келнери која се одржа на Струмичкото корзо. Некои поспретни, некои, што би рекле струмичани, полјогави, ама сите упорни. 34 келнери со полни ајнцери се бореа за главната награда од 15.000 денари, а годинава за прв пат мразот го скршија и осум девојки. За нив премијата изнесуваше 12.000, а онаа за присутните дури 300, ама не илјади, туку бесплатни литри пиво. Да, да, добро слушнавте, 300 литри гага пивце. Значи, во публика весело, а на патека, благо кажано, напнато. Се правеа сопки, се навиваше, се скандираше, се скрши по некое винце и истече по некое јогурче. Ама на крајот сепак се избраа најдобрите. Кире Димитриев и Андријана Костадинова. Кире штом си ја зема наградата, му ја дувна низ толпата да слави. А Андријана храбро застана пред камерата на бекстејџ и ни откри како е да се биде првата девојка со титула најдобра келнерка во Струмица. Па тоа е, не знам, нешто прекрасно чувство. Се сеќавам фантастично, на секој би препорачав да се натпреварува, бидејќи е нешто невозможно. Искуство, сепак искуство во животот. А тајната на добро послужената пијачка е? Добра насмевка. Насмевки вчера во Струмица имаше во изобилство. Една и на лицето на таткото на градот Зоран Заев. Јас сум среќен што е од хуманитарен карактер. Неодамна имаше опожарена зграда, која што пред есенскиот период неопходно и треба кров. Преку овој настан на вистина сите допринесуваме на една солидарна основа, меѓусебно да си помогнеме преку една ваква прекрасна забава. Настанот за чиста петка, а хуманитарната намера заслужува и повеќе. Исто како и организаторот, кој за бекстејџ призна. Беше напорно, но мислам, после ова што се случи, мислам да добив дополнителна мотивација за да година да направиме уште поголема забава и уште подобра трка. Може би тешко за организација, но сепак забавно и 100% оригинално. Башка и скроз практично. Сега знаете каде ќе ја добиете најбрзата и најпрецизна услуга во Струмица. Само побарајте ја масата на Кире или Андријана.